Состојбата со животната средина во Македонија е алармантна повеќе од една деценија, но се уште не достигаат стратешки мерки кои ќе помогнат за решавање на проблемите. Ова го покажуваат податоците и истражувањата што ги користи Институтот за комуникациски студии во кампањата «Не игнорирај, реагирај». Заради прибирање повеќе податоци за квалитетот на почвата, водата и воздухот, заедно со Факултетот за природни и технички науки од Штип, извршија мерења во Штипскиот и Скопскиот регион, а примероци се земени од водата на реките Вардар и Брегалница. Значи, генерално фосфатите се драстично повисоки, што укажува на органски загадувачи, односно загадувачи од комунални води, бидејќи тие се главниот извор на фосфати, и тоа што го спомна предходно Дејан, дека ние имаме во суштина, тоа снемаме пречистителни станици за комуналните води, или тие што ги имаме не функционираат соодветно. Граѓаните на Штип се свесни дека површинските води се загадуваат од фекалната канализација и отпадот кој што неконтролирано се фрла во речните корита и каналите. Но не веруваат дека општините и државата имаат стратегија и дека наскоро ќе ги стават под контрола. Нема да биде тоа, не се прави ништо тоа. Само се загадуваат сите реки. Отпад се фрлят и по селата. Гледаш доле се фрлено ѓубре. Највеќе овие шишињата и пластичните рамки. Па треба, но јасно, вода пие има од Брегалница и затоа мора да има очистителни станици. Тоа е услов. Да кажеме добро. Оти работи се колку толку и така. Сметате ли дека државата треба да инвестира во прочистителни станици? Треба, да. Треба. Треба, сигурно треба, оти има отпадни води на флазат и така. Мерењата на почвата се правени од аспект на испитување на содржината на тешки метали, не и на пестициди. Проблемот сепак е во непостоењето регулатива, поради што како референтни вредности се земени холандските стандарди. Во Македонија, за жал, се уште нема јасна регулатива за мерењето на квалитетот на почвите, односно нема прецизирано индикатори, критериуми според кои ќе се мерат концентрациите на загадувачки материи и над кои, доколку се надмине нивото, какви мерки ќе треба се преземат за санација на почвите. Значи, регулативата во поглед на квалитетот на почвите е проблем. Воздухот пак во одредени ситуации покажува поголема загаденост во затворени простори отколку надвор. Мерењата на воздухот се направени од 15 мај до 20 јуни. Во тој период е утврдено дека акумулацијата на прашина и PM10 честички е поголема во затворените простори, како на пример учелниците, градинките или спортските сали, отколку на отворено.